Се движите на широк сокак и слушате джагор и многустрански зборови. Забележувате групи на луѓе свртени со главите нагоре кон специфичната битолска архитектура. Звуци од фотоапарати кои ја овековечуваат битолската убавина. Луѓе кои се обидуваат да ја пренесат во земјата од каде доаѓаат. Годинава ги има многу. Од Турција, Холандија, Белгија, Бугарија, Грција и Србија. Интересот кај холандјаните е голем, што докажувал и подпишаниот договор со двете холандски агенции Фибула и Корендон за 10.000 туристи со Заводот и музика кои најавата оттаму за зголемување на турите за 50%. Станува збор за лица кои се сместени во Охрид каде пристигнуваат со чартер лет, а во Битола доаѓаат на 1 до 2 дена на екскурзија, каде ги посетуваат знаменитостите на градот, широк сокак, старата чаршија, музеот, Хираклеа, црквите, џамиите, со водич ручаат тука и се враќаат во Охрид. Останатите посетители се исто така присутни најмногу ден до 2, или пак се транзитни на пат до Охрид. Има од Турција кои доаѓаат на семејни посети, но не се пропушта да се застане и да се види Битола. Овие туристи ја посетуваат Битола преку туристичките агенции. Годинава се смета дека туристичката посетеност е со висок процент зголемена во споредба со другите години. Енормно зголемена и посетеноста на локалитетот Хираклеа и заводот и музеј, од каде велат едва и се справуваат со бројката на посетители. Пред крај биле и количините испечатен водич на Битола, флаер со содржини на сите културни знаменитости, манифестации, мапа на градот и се што би го интересирало еден турист. Во главно се делат на лица кои не се во организирана посета, туку во некој вид истражувачка и самостојна. Водачот на Битола го има во сите хотели, туристички агенции и ресторани, во музеот, по амбасадите и слично.